Министерството за внатрешни работи си ја завршило својата работа во врска со случајот на внукот на Али Ахмети Дрин Ахмети, во чиј автомобил беа запленети 749 пиротехнички средства. Министерот Спасовски денеска посочи дека сега на потеке обвинителството и дека во наодите кои ги доставиле до обвинителството предлагаат случајот да се води по членот 396. Сепак, новите измени во кривичниот законник предлагаат нешто поблаги казни за поседување петарди и огномети, а нивниот превоз парично се казнува, но можна и казна затвор до 3 години. Ние сме поднеле известување до јавното обвинителство во однос на нашите сумненија и по овој член, меѓутоа треба се земат во предвид сите овие факти и докази кои што се и на основа на тоа ќе ги донесе одлуките јавното обвинителство. Ние ги преземавме сите потребни активности од полициски аспект, одземени се сите тие предмети кои што беа најдени и е доставен поднесокот до јавното обвинителство. Јавното обвинителство ќе оцени за тоа како понатаму ќе се постапува во однос на целиот овој случај. Од обвинителството и денеска велат дека вештачењето на пронајдените пиротехнички средства е во тек и откако ќе биде завршено, ќе биде изречена соодветна казна според новиот кривичен законник. Во зависност од фактите кои ќе бидат утврдени со вештачења на пронајдените пиротехнички средства, јавниот обвинител ќе одлучува за натамошниот тек на постапката. Стоеше во сообштението, ова не е прв случај каде во медиумите се спомнува името на внукот на Ахмети, во јавноста познат по тоа што стана собственик на зградата Соравија во центарот на Скопје, кога на пресконференција пред новинарите елаборираше како се стекнал со својот удел и со средствата за да ја купи зградата и исплати долговите.